Два пати се качил во авион без билет, а вториот пат одлетел за Шведска. Норвешки патник успел да се качи на авион на аеродромот во Минхен два дена по ред без билет, а вториот пат дури одлетел за Шведска. 39-годишникот прв пат поминал низ обезбедувањето на 4 август на вториот најфреквентен аеродром во Германија, стоел блиску до друг патник и поминал без да го скенира билетот. Тој потоа се провлекол покрај персоналот на авиокомпанијата на гејтот и влегол во авионот. Меѓутоа, бидејќи во авионот немало слободно место, Норвежанецот бил откриен и предаден на полицијата која го привела, а потоа и ослободила. Се вратил следниот ден и со истата техника се качил на лет за Шведска. Меѓутоа, по пристигнувањето во Стокхолм го привлекол вниманието на аеродромскиот персонал, бидејќи сакал веднаш да се врати за Минхен, па бил предаден на полицијата. Норвежанецот моментално е под истрага за нелегален влез и измама, а полицијата утврдила дека тој не претставувал никаква опасност. Аеродромот во Минхен соопшти дека истражува како мажот ги заобиколил безбедносните проверки.